Живееме во свет кој постојано се менува. Свет во кој на големата такси компанија не е собственик на ниедно возило. Свет во кој на големата медиска компанија во светот не произведува медиска содржина. Свет во кој на големата стоковна куќа во светот не продава собствени продукти. Живееме во ера на диструпција, ера во која единственото правило е дека не постојат правила. Доказ за тоа е листата на 500 најбогати компании во светот. Дури 40% од компаниите кои биле на листата во 2000-та ги нема во 2016-та. Facebook, Amazon, Apple и Netflix ги заменија Nokia, BlackBerry, MySpace и Blockbuster, кои се децени го држаа приматот на маркет лидери. Во ваков свет на константни промени, потребна е и нова дефиниција на тоа што значи да си лидер. Пред да го направам ова видео, го отворив речникот Вебстер и ја побарав дефиницијата за лидерство. Искрено бев запрепастен од тоа што го прочитав. Според Вебстер, лидер е човек кој командува со армија или човек кој има огромна мок и авторитет. Не знам за вас, но според мене, оваа дефиниција е застарена и дефинитивно непременлива за времето во кое живееме. Затоа решив да направам собствена дефиниција, базирана на моето 6-годишно искуство како собственик на интернационална креативна агенција. Да, верувам дека секој лидер има мок и авторитет, но повеќе од се, верувам дека лидер е пред се личност која им помага на другите да ја реализираат собствената совршена верзија. Тоа не е личност која ги наметнува или промовира своите мислења или начин на живот. Лидер е едноставно личност која го гледа вистинскиот потенцијал на луѓето околу себе и им помага да го реализираат. Најважно од се, лидер е личност која користи својата емотивна интелигенција да направи позитивна промена во својата околина и на луѓето околу себе. Ќе бидам искрен со вас. Емотивна интелигенција е нешто што, за жал, не може да се научи од книга. Да, постојат милиони надписи за емотивна интелигенција, безброј напишани книги. На крајот од денот живееме во ера кога сите сме фокусирани на еден збор – успех. Секојдневно читаме надписи за тоа како да станеме успешни, што прават успешните луѓе преку викенд, кои 10 работи ве прават успешен и ред други наслови чија цел е да не насочат кон успехот. Прашањето кое сите ние треба да си го поставиме е дали овие надписи и книги ни помагаат да го вкусиме успехот или само не оддалечуваат од него. Токму тука доаѓа моето прво правило за емотивна интелигенција. Уште еднаш ќе напоменам, сите работи кои ќе ги набројам во ова видео се базирани на мое лично искуство и не значи дека ќе бидат применливи во вашиот живот. Мојата цел е да ве инспирирам, а ваше е да го пронајдете патот и сами да го изодете. Кој знае, може би ќе се сретнеме на ова ваше патување. Верувам дека луѓето со емотивна интелигенција сами ја креираат дефиницијата за успех. Не верувам дека гуглаат што е успех и ги бараат 10 правила за успехот. Напротив, сите луѓе кои се успешни денес и кои се наша инспирација се всушност луѓе кои сами ја креирале својата дефиниција за успех и не се придржувале кон правилата поставени во книгите, учебниците и други алатки кои го нудат решението за успех. Искрено не верувам дека Стив Джобс читал надписи за 10 работи што успешните луѓе ги прават за да бидат успешни. Тој, како и многу други лидери, ја следал својата интуиција и срце. И токму поради тоа, денес го има статусот кој го има. Втора работа која сметам дека е важна, особено за сите оние кои сакаат да направат некаква позитивна промена во нашиот свет, е да не се споредуваме со другите. Односно, да не се трудиме да го изодиме патот на другите, туку да го пронајдеме и изодиме собствениот пат. Споредувањето со другите само не оддалечува од собствената цел и не одмага да ја пронајдеме собствената мисија. На крајот од денот, зошто би сакале да бидете следниот Стив Джобс, кога можам, искрено јас, да бидам првиот јас, првиот Коста? Моја, твоја, наша цел е да го промениме светот со овие работи, што во моментов ние самите ги имаме, а не со работи кои некој друг ги има. Во моментот кога ќе сватите дека имате се што ви е потребно за да успеете, е моментот кога за прв пат ќе можете да го почувствувате вкусот на успехот. Вистината е да се фокусираме на она што нас не прави посебни, а не она другите што го имаат, а ние посакуваме да го имаме. Верувам дека лидерите имаат многу јасна визија и секојдневно ја комуницираат таа визија.
Тие вметнуваат својата визија во се што прават и поради тоа се толку многу успешни. Тие дишат својата визија, тие живеат својата визија и никогаш по никаков услов не се откажуваат од неа. Работам секојдневно со многу компании и навистина се занадувам кога вработените на компанијата не ја знаат ниту мисијата, ниту визијата на компанијата. Како очекувате да бидете успешни ако не знаете која е крајната цел на вашата работа? Како очекувате да бидете успешни ако не знаете каква промена сакате да предизвикате во светот? Ме изненадува и одговорот на некои луѓе кога ќе ги прашам која е нивната функција во компанијата во која работат. Јас сум менаџер за човечки ресурси. Јас сум банкар. Јас сум експерт за маркетинг, ќе ми одговорат. Да, тоа е нивната функција, но тоа е само еднодимензионално гледање на функцијата. Без вистинско разбирање на визијата на организацијата. Ти не си само банкар. Не, ти им помагаш на луѓето кога им е најтешко, кога им е потребна финансиска помош, кога работат на својот сон. Не, ти не си само експерт за маркетинг. Ти си личност која им помага на купувачите да го променат својот живот, да ги видат и почувствуваат убавините на животот, да почувствуваат среќа. Залудно е да се трудиш да постигнеш нешто ако не ја разбереш сопствената визија и мисија, но не само да ја разбереш, треба да веруваш во неа и константно да работиш на неа. Многу поважно од се, не треба да дозволуваш другите да влијаат на твојата визија. Има една многу добра сцена во филмот за Стив Джобс и Ештон Кучер. Накратко, Стив му кажува на Тимот дека за новата верзија за Apple сака да има повеќе избори на фонтови. По неколку месеци оди на состанок со Тимот и главниот IT му вели дека фонтовите не се толку важни, дека имам други многу поважни работи. Стив во тој момент го отпушта менаџерот. Кога му кажуваат дека го отпуштил најдобриот менаџер во компанијата, тој само одговара: го отпуштив на добриот менаџер кој не веруваше во визијата на оваа компанија. Луѓето во денешно време премногу се фокусираат на вербата во себе. Да, таа е многу важна, таа е одличен почеток, но сметам дека тоа не е доволно. Лидерите веруваат во себе, но и секојдневно работат на себе. Тие не застануваат на секој постигнат успех, туку продолжуваат да чекорат кон следниот. Затоа, верувај во себе, но и константно работи на себе. Учи, падни, стани, искуси успех, но искуси и пораз. Само така можеме да го креираме она што некои го дефинираат како среќа. Луѓето со добра емотивна интелигенција знаат и кога треба да се продолжи, но и кога треба да се откажеме. Знаете, во денешно време фокусот е на не се откажувај, можеш, ајде издржи. Има многу вистина во тоа, но мислам и дека тенка е границата меѓу упорноста и тврдоглавоста. Од она што сум го искусил до сега, верувам дека кога најдуваме на тешка ситуација и чувствуваме дека не можеме да продолжиме, треба да се откажеме ако успехот е насочен само кон нас, само кон нашите собствени егоистични потреби. Никогаш, апсолутно никогаш, не треба да се откажеме ако успехот е насочен за целиот тим, за доброто на сите. Запрашајте се, што ќе се случи ако се откажам? Ако фокусот е само на вас, тогаш правите нешто погрешно. Но ако фокусот е и на луѓето околу вас, и на нивните соништи амбиции, тогаш дефинитивно треба да дарите се од себе за да успеете. Вистинските лидери ја гледаат големата слика и не се фокусираат на малите секојдневни работи. Тие знаат дека секој хаос има рок на трајање и дека вистината е дека чекор по чекор и најголемиот предизвик ќе помине и ќе се реши. Токму и поради тоа успеваат. Тие не паничат непотребно и знаат дека не постои такво нешто како негативно искуство, туку само научена лекција. Лидерите со емотивна интелигенција секогаш земаат одговорност за тоа што им се случува, и за добрите, и за помалку добрите работи. Некое непишано правило е дека успехот е заеднички, но неуспехот е секогаш одговорност на лидерот. Тие знаат да се извинат кога ќе направат некоја грешка. Тие знаат дека погрешно донесена одлука не значи дека си лош човек, туку напротив, дека си човек. Само погледнете ги најголемите компаниски кризи во последниве неколку години. Компаниите кои преживеале се компании кои се извиниле за направената грешка. Лидери кои без грам срам кажале извинете, сгрешив. Сите они кои не можеле да ја прифатат реалноста на простувањето одамна ја изгубија својата работа и вистината е дека за нив нема место во денешниот бизнис свет. Денес, всушност живееме во ера кога развиваме стратегии за простливост, а не за профитабилност. Најтешко научената лекција е дека вистинските лидери не очекуваат секој да ги сака. Кога започнав мојата компанија, очекував дека сите ќе ме сакаат, дека мора да ме сакаат бидејќи јас не ги правев грешките што моите претходни менаџери ги правеа.
се излажав. Невозможно сите да ве сакаат. Она на што треба да работите е да ве почитуваат, а единствен начин да ги научите да ве почитуваат е секојдневно да ја живеете вашата визија. Исто така, она што ги прави емотивно интелигентните лидери различни од другите е тоа што имаат мок да го проценат капацитетот на луѓето околу себе. Тие знаат кој член на тимот што може да направи. Знаат кој може да издржи притисок, а кој не. Знаат кој има одговорност, а кој не. Но најважно од се, знаат да проценат на кого може да рачунаат во тешки времења, а на кого не. За крај, успешните луѓе не го губат времето бараки баланс, туку го даваат максимумот во се што прават во животот. Токму и поради тоа се успешни. Би завршил со следново. Вашиот успех, мојот успех, не го дефинира нито мојата компанија, нито тоа колку пари сум направил, нито тоа каков статус имам во моето општество. Успехот, всушност, нема никаква врска со тоа. Успех е да легнеш навечен сигурен дека си го дал максимумот да ја креираш собствената најдобра приказна. Само тоа е навистина успех.